оние песни што ќе се пеат утре, се песни што јас сум си ги пеел пред се за душа или пред телефон, за на Facebook и на Instagram и така натаму, меѓутоа никогаш на концерт, никогаш пред публика. И не ни замислував дека ќе ги пеам пред публика, меѓутоа кога ми го понудија концертов пред извесно време, првиот момент ми беше, а, што да правам? Малку ми требаше време да решам дали да го прифатам или не. Ама на крајот прифатив и си реков, ете, нека ми биде тоа еден предизвик кон мене, кон себе си, и истовремено нека биде и, меѓутоа истовремено да биде нешто инцидентно. Во секој случај, мојот репертуар е сосема поинаков, меѓутоа, ете, од време на време може да се направи и нешто ваква, нешто што искршнува од мојот, да речам, пат.